Жанр, немам жанр, морам да кажам. Читам сѐ што ме интересира, дури некогаш ги прашувам сопствениците на книжарниците што е најново, веќе кажав, последната книга што сум ја прочитала е книгата Идис, а напишана од сега веќе покојниот Робер Бадентер. Идис е неговата баба, темелот на нивната куќа. Тој објаснува како некогаш неговото семејство некаде од Молдавија стигнало до Париз, бидејќи, нели, Француската револуција довела до поиднаков однос кон другите, односно кон луѓето. А сега што читам? Реков, читам сѐ, се чувствувам прекрасно. Најрадо би останала овде, да бидам искрена, бидејќи се сметам себе си за библиофилка. И денеска, реков, мислам дека има поубави анализи, дури и научни понекогаш во книгите, одошто во многу стручни и научни трудови. Нема таков пријател како книгата, безрезервна љубов тоа е.